после подолг прекин во рамки на пандемијата на COVID. Повторно започнуваат активностите и со гордост можам да кажам дека се работи за еден настан кој што навистина студентите со своите напори го организирале на едно високо ниво, настан во кој ќе имаат можности да слушнат од најнови истражувања од областа, да научат едни од други, да соработуваат, иновираат и верувам со тоа и да го продолжат патот кон поздрава и посрекна иднина за сите нас. Ми представува задоволство што покажуваат искрена желба да работат со науката и тоа не наука само ради бројки, ради експерименти или слично, туку наука која што возможува да се разбијат некои митови, наука која што придонесува за подобро здравје, за покомфорен живот. Сигурен сум дека ќе бидат светилник во тоа и верувам дека овие настани мора да бидат уште повеќе поддржани, да им овозможиме еден коректен и правилен развој, а тие сигурно со нивните активности ќе возвратат и на нас и на општеството и ќе бидат гордост за нашиот универзитет и верувам и за државата во целини. Факултетот за медицински науки има 3 студиски програми, академски и дополнително стручни студии, некаде збирно од 2700 до 2900, околу 3000 студенти активни, тој број се менува, меѓутоа околу 3000 активни студенти вкупно на сите студиски програми моментално студираат на Универзитетот Гоце Делчев. Дел од нив се и странски студенти, имаме студенти од повеќе држави, дури и од западноевропските држави. Верувам дека факултетот за медицински науки се етаблира како еден препознатлив, квалитетен извор на знаење и сигурен сум дека ќе продолжи со тоа темпо уште побрзо да се развива. Најпрво сакам да го поздравам овој настан која што трета година се одржува на Универзитетот Гоце Делчев во нашиот град Штип. Да ги поздравам студентите на медицина кои што се посветени ентузијасти, сакајки да го трасираат својот пат, но и да го трасираат патот на идниот здравствен систем во нашата држава. Посакувам младите здравствени работници да останат во Македонија, да бидат дел од здравствениот систем, а она кое што е значајно за нас како град е да продолжи да се етаблира, да се развива Универзитетот Гоце Делчев, кој што е тесно поврзан со развојот на нашиот град. Ние имаме воспоставена една одлична соработка, имаме реализација на заеднички проекти, но посакувам од година во година да се зголемува интересот и бројот на студенти. Медицинскиот факултет е бренд на Универзитетот Гоце Делчев, а наш бренд на градот Штип е секако универзитетот кој што е најголем потенцијал за развој на нашиот град. Ми беше чест и задоволство што сум денес дел од овој трети конгрес на медицинскиот факултет. Посакувам успешен конгрес и пренос на знаење. Оваа прилика би сакал да искористам да се заблагодарам на сите присутни, а воедно и на целиот организационен тим кој што макотрпно работеше и го даде својот максимум за овој конгрес да стане реалност и да достигнеме едни нови врвови. Воедно би сакал да се заблагодарам и на нашиот ректор професор доктор Дејан Мираковски, нашата деканка професор доктор Милка Здравковска, сите останати професори, доктори и асистенти кои ни дадоа неизмерна поддршка и овозможија да се оствари овој трет конгрес. Добар ден, јас како професор и активен учесник на конгресот, многу сум радосна што сепак повторно почнавме да го организираме. Се организираше до пред пандемијата, сега повторно се организира на голем број учесници со активни предавања, со квалитетни. Се надевам дека така ќе се продолжи понатаму и тоа е чест за сите нас и учесниците и оние кои се дел од овој факултет. Всушност ова е продолжение на тоа каде што застанавме во 2020 година и гледам дека без оглед на тоа што имавме еден долг временски прекид, ние сепак продолжуваме понатаму и навистина е уживање да се биде во ова друштво со овие луѓе, со сите студенти, со професорите, со една средина која што е гладна и жедна за знаење и нови спознанија. Јас како патолог, кој што исто е дефицит на гранка,
се обидувам да ги мотивирам студентите во најдобар можен начин, меѓутоа дел од гранките во медицината ќе ја вклучам тука и микробиологијата и биохемијата и медицината на трудот и уште голем број на дисциплини кои што се неатрактивни од многу едноставна причина заради тоа што тоа е работа која што е многу битна за целиот здравствен систем, меѓутоа, за жал, во оваа средина тоа не е доволно ценето. Ние сме единствената институција која правиме операција на срце кај деца, ги изгрижуваме и најтешките деца од други области, така да концепцијата и мојата идеја и мојотно животно мото е сите тие што се мои ученици и мои студенти да бидат подобри од мене. Иначе не сум успеал, сметам понатака и овој факултет ќе овозможи преку субспециализација да отвори можност за млади колеги кои што сакаат да бидат понатака детски кардиохирурзи и би било стварно задоволство еден ден да го гледам тоа.